Ono što sakam lično da gospodelam so vas, kako posebna ovrska, najnapred kako čovjek, kako roditelj i kako građanina Makedonija, koja denovive žive od laboka žalost, i sve kako ministar za vnatrešnje raboti. E što tuko dobijeno izvestuvanje od kolegite od prijateljska Turcija, дека креаторот, планерот, главниот координатор и директниот извршител на овие кривични дела е фатен и лишен од слобода на нивна територија, идентично на нашите оперативни сознанија во врска со патеката на движењето на осумничениот. Тоа беше и последната алка од овој грозоморен чин, која ни недостасуваше за да кажеме дека сме завршиле се што беше во надлежност на Министерството за внатрешни работи, сосема да ги разобличиме овие монструми сторители од оваа свирепо двојно убиство, проследено со веќе споменате кривични дела, кое длабоко не потресе сите, од најмладо до најстаро.